Манастирот Трескавец во Прилепско повторно е во опасност од пожар. Пожарот од предната страна на манастирот, кој на 23 август беше ставен под контрола, во попладневните часови вчера повторно е активен, велат од општина Прилеп. Додека синоќа се служела вечерна богослужба во црквата во манастирот, која го носи името на празникот Успение на Просвета Богородица, пожарникарите, доброволците од јавните претпријатија и граѓаните волонтери се бореле со огнените јазици околу манастирот Трескавец. Пожарот од кај Дабница, кој беше намерно запален, го ставивме под контрола, но повторно беше запален и зеде огромен замав. Па денеска попладне опожари и неколку викендици, овошни и лозови насади во населбата Заград. Во овој момент имаме три активни пожари во пределот на Трескавец од западната страна, кај Горно Село, каде се соочуваме со непристапен терен за гаснење, во Небрегово и во делот на Сивец. Помош побаравме од територијалната противпожарна единица од Битола, кои пристигнаа со неколку пожарникари и возила. Одговорно тврдам дека овие пожари се намерно подметнати, бидејќи се видени лица како палат и бегаат. Се надеваме на поповолни временски услови, ветрот да не добие друг правец, а во меѓувреме ќе дежураме со две возила околу манастирот, се до завршувањето на целата акција, вели командирот на територијалната противпожарна единица од Прилеп Станко Колески. Градоначалникот на Прилеп, кој доцна синоќа дојде кај Трескавец, ги повика институциите, шумската полиција да реагираат и да фатат и да казнат барем едно лице во текот на овој период кој ги потпалува шумите и ја става во опасност целата прилепска околина. Во околината на Прилеп гори повеќе од 15 дена, а никој не знае кој е виновникот кој ги предизвикува пожарите.